Ти и ти, одма кај мене овде да дојдете вака, овде. Маја, куцај две отказни решенија одма. Леле, колку е уландисан, ми ќе не избрка од работа. ¿Por qué, Mende? No sé, mi amor. Ciao, adio, ми мој. Е, ај не ми смиздрете, многу гибнат. Бамо се гитлати, немам леб да јадам од утре, овие ќе ми се лигаат тука. Многу сум разочаран. Оти бе, шефе. Ова, знаете шо е? Шо е тоа? USB или стик некои го викат. И на него се клават, видеа се клават. И имат едно видео, вие све снимени, како на инспекторон подкуп му барате, парите ги земате и тоа е. Не, бе, не. Ќучи! Да ќутиш ти! Да ќутиш ти! Ти да ќутиш, бе. А вие негативци све биле, бе? Негативци, вие багра на ова општество сте овде. На шо личи тоа, бе? Јас мислам со луѓе работаме, вие овдека шо ми правите тука? Сега ќе не имат по медиуми овде нас да се брукаме овде. Од реномиран медиум ќе не имат по вестиве сите шо. Тоа личи нешто? Па се знаете ли што ќе биде? Па вие ќе скапите, од гаки ќе ве истресет. Разбираш се? Ќе скапите во домашен притвор. Грешка си бе, шефе. Грешка најголема ми е, ветинг што не прави овде вака, вас ко ве прима во редакција овде и таа баграта горе, сите што сте овде. Јас лично имам во полиција да ве примам, па ќе видите што ќе правите. Да знаете, одо да не ве видам веднаш надвор, надвор, отпуштени сте, некам да ве видам више, јасно? Каков отказ бе ти даде? Толку е, шо? Абе, не викај! Абе, па уште ме мага тој, тишина, ајде! Абе, не е така! Уште сила ќе покаже тука тој, бе? И имаме видео, ти викаш само по нас! Какво видео имате вие? На што? На USB. Или некој стик го викаат. Какво видео имате? Ми останаа де од оние бурињата што светкат навечер. Дали може некако да изсредиме да... Знам оти е нелегално тоа се и... Илјадарче од буре. Со твој превоз. Па ова море, заплет во заплет во заплет ова, бе. Па што ти зборам? Какво ѓубре, значи тоа е инспекторов ѓубре. Така е ѓубре, човек. Јас ли шо е? Добро, а заш ова не ми го дадовте мене да го клајме во вестиве? Не, јас ка сакав да направам прилог за во вестите, оти онај пат ко велевте и си реков истражувачко новинарство. Ами добро, па овој треба сега, па јас лично ќе го пријавам во полиција сега, јас ќе... Па да го пријави. Чекај малу. А париве, вие зедовте париве, париве што ги зедовте кај се? Молим те, брат, не ме прашувај за парите. Да не ги потрошивте? Дидлива тема, не. Не, јас ка ќе ти кажам, плативне визибилити студии и видовне дека најпојќе му требаат на овие за воздухо и му и дадовме добротворна цел. Сите му ги дадов. Сите му ги дадовте? Да. Сите. Ништо не задржавте за вас? Вие многу глупи све биле, бе, вие. Па вие поглупи од мене све биле, бе. Е, парно да си глуп и поштен, отколку да си како тие што и велеше чуми расипани. Ти малу ми падна, како го викаш ова, тензија, оне, место за ден за славење денеска со спотче од требит во вестиве да гостувам, јас со нервози.